Во рамки на 10-тото коло на плејофот на женската ракометна Суперлига, екипата на Стибо го запиша 10-тиот пораз, откако во Штип пред својата публика загуби од Куманово со резултат од 27-38. Кај екипата на Стибо најдобра беше повратничката Марија Анчева со седум гола, а толку имаше и Лена Вучевска. Кај Куманово Шехтански и Мемов имаа по осум гола. Чаир со убедлива победа од 37-31 го доби дуелот со Вардар. Стефани Георгиевска беше најдобра со девет гола кај Чаир, додека пак кај Вардар се истакнаа Леона Миленковска, Нина Милевска и Ивана Трифуновска со по шест гола. Шампионот Ѓорче Петров со убедливи 28-21 славеше над Металург Автокоманда, со што ловците ја продолжуваат победничката низа. Ивана Дезик имаше 11 гола за Ѓорче Петров, а кај Металург Автокоманда пет погодоци имаше Марија Јанкуловска, а пак Борина Коц имаше четири гола. Во плејаутот се одиграа натпреварите од четвртото коло, каде Стружанка загуби дома од Ѓорче Петров 2 со резултат од 20-28. Во Свети Николе немаше победник, откако Овче Поле и Спартак ремизираа играјќи 27-27, а победник немаше ниту во Битола, каде Пелистер и Деспина ги поделија бодовите, откако ремизираа играјќи 21-21. Во рамки на оваа коло во плејаутот беше слободна екипата на Шампион.